Теоријата за тероризам ви падна во вода. Уставобранителите не се терористи и заслужуваат ново, чесно судење. Уставобранителите се жртви на системот. Се само дел од пораките кои денеска беа испратени од протестот пред Прилепскиот затвор, каде казната ја издржуваат четворица осуденици за настаните од 27 април од пред 5 години. Се знае зошто сме тука. Да знаат дека се уште се они живи, да сосвести народот. Тоа не може да се опише, не посакувам на никого тоа да му се случи. Израснаа децата без еден родител. От тоа полошо нема. Се мачиме сите, тоа премногу се мачиме. Тоа ни е последна надеж. Да се вратиме од почеток, да видат дека не се терористи. Немаат никаква врска со тероризм. Ние го осудуваме насилството кое се случи на 27 април. Меѓутоа, тоа не беше тероризам. И со ова ја повикуваме највисоката судска инстанца, Врховниот суд, да ги поништи првостепената и второстепената одлука и судењето да се врати од почеток. Ни рекоа организаторите на првиот од трите денешни протести. Не само нас тука присутните. Мислам дека на секого во Македонија апсолутно му е јасно дека тоа беше политички процес, процес кој што требаше да ги уплаши сите граѓани во Република Македонија, за подоцна Зоран Заев го потпише и го спроведе оној срамен договор од Нивици. Ако постои некој човек кој што се уште верува дека постоело на 27-ми тероризам, верувам дека се тоа само тројцата Зоран Заев, Добрила Кацарска и Вилма Рускоска. Ја имам живено во диаспората 30-ти на години, прв пат слушам да биде некој осуден за тероризам без да има пиштол, нож или било што, какво оружие. Се подсетувам на времето кога беше покоен Драган Богдановски, идеологот на ВМРО ДПМН во затвор, го посетив и не ми е криво, вика, што лежам во затвор, криво ми е што сум обвинет од македонски судија и што лежам во македонска замдана. Во македонското собрание се пееше албанската химна, а за тоа никој не одговара, а одговара луѓе кои ќе си ја сакаат Република Македонија својата татковина и лежа невини во занданите ни затворите низ Македонија. Сакам да кажам дека протестите и во наредниот период ќе продолжа се до поново судење. Инаку, денешните протести во Прилеп, Штип и Скопје се организираат со цел да се овозможи повторно судење на 16-те осуденици кои во март 2019 година беа осудени на вкупна казна од дури 211 години робија.